ви доставувам. Предлог буџет на Обштината Битола за 2012 година, предлог одлука за извршување на буџетот на Обштината Битола за 2012 година. Доставувајќи ви ги погоре наведените материјали, напоменувам дека е потребно Советот на Обштината истите да ги разгледа и донесе во предложениот текст. Предлог буџетот на Обштина Битола за 2012 година е проектиран на 1.379.732.776 денари. Од нив неголемо учество, значи, ќе имаат трансферите и донациите со 50,34%, 32,20% ќе бидат даночните приходи, неданочните приходи со 11,11% и со 6,35% ќе бидат капиталните приходи. Во делот на планираните буџетски расходи, исто така тие се планирани и проектирани со 1.379.000.000 денари. Од нив тековно оперативните расходи ги офаќаат платите и најмнините со 591.000.000 денари, резервите и недефинираните расходи со 1.100.000.000 денари, стоките и услугите со 353.000.000 денари, субвенциите и трансферите со 51.000.000 и социјалните бенефиции со 3.100.000. Не нуди ништо ново, ништо подразлично од буџетите во претходните години. Повторно еден буџет без визија, без развој, со низа нелогичности и погрешни трошење на средства. Во овој буџет не се предвидени пари за долгот кон автопревозниците, кој го имаме за бесплатниот превоз на учениците, кој може како проблем да ескалира во почетокот на наредната година. Во овој буџет е предвидено само исплата на нафта за превоз до крајот на првото полугодие. Повторно, нема пари за телевизиски пренос на седниците на Советот на Обштина Битола. Средства за спорт, како што спомна и воведничарот, се околу 5.300.000 денари, средства кои се минимални и многу помалце од оние што на вистина требаат и од оние што ги издвојуваат другите обштини во Република Македонија. За споредба, средствата кои ќе ги троши Обштина Битола за копирање, печатење и други услуги се околу 5.500.000 денари, значи повеќе, или оние средства што ќе ги потроши за новогодишната ноќ од 8.000.000 денари се многу повеќе од средствата кои ги планирала за спорт во Обштината.